Кога е Македонија во прашање, напнато до самиот крај, ќе добие ли земјава зелено светло за почнување на преговорите со Унијата? Силните пораки на адреса на земјава за европската перспектива не беа доволни за Франција. Париз ја кочеше Македонија и во 2005 година, но Жак Ширак попушти последната вечер. Ќе се повтори ли историјата со Макрон? Дали француското топло-ладно уште еднаш ја покажи линијата на поделба во Европската Унија? На оваа тема вечерва во 24 отворено дебатираме со експремиерот Владо Бучковски. Добра вечер, добре дојдовте во студиото. Симонида Кацарска од Институтот за европска политика. Добра вечер. И за вас, добре дојдовте во студиото. Сашо Клековски од Македонскиот центар за меѓународна соработка. Добра вечер до вас. И универзитетскиот професор Шпетим Јатифи. Добре. Во студиото вечерва се и студентите од правниот факултет, кои што ќе се вклучат подоцна во текот на емисијата. Ова не беше момент на слава за Европа, рече вечерва комесарот Јоханес Хан по министерскиот состанок, извинувајќи се на граѓаните на Македонија и на Албанија за тоа што на министерскиот состанок не се донесе одлуката за почеток на преговорите. Бучковски, дали се овие зборови вовет во известно сценарио дека многу тешко до преговори во оваа сесија? Па реално е многу тешко, но не е невозможно. Јас се обидувам да бидам оптимист, иако шансите се реално минимални. До четврток, додека трае самитот на шефовите на држави и влади, ќе трае веројатно и во петок, иако сме ние на маргините, имаат многу поважни работи, тоа мислам дека не ни оди во прилог. Ние ќе бидеме некоја и сме монета за подкусурување во овој момент кога еден од европските джинови ја напушта Европската Унија. Значи, кога се обидувате вие да правите паралела со 2005-та, во 2005-та некронисаниот лидер на Европа, на Европската Унија, беше Блер. Имавме ние среќа што британците председаваа со Европската Унија, го користевме во тој момент и силното стратешко партнерство со американците. Буш во моје присуство на Митрева, на Бесими, зема обврска и потврди дека неколку дена по нашата официјална посета разговараше со Блер за интересот што го имаат и Соединетите Американски држави, Малата Македонија да добие кандидатски статус. Денеска мислам дека сосема е поинаква ситуација, иако актерите се исти. И во 2005-та, по неуспешниот референдум за новиот европски устав во Холандија и Франција, тие беа најголемите пречки Македонија да дојде на дневен ред, да добие кандидатски статус и да го држи чекорот со Хрватска, зашто ние природно бевме во пакетот со Хрватска. 2001 го добивме можноста со договорот за стабилизација и асоцијација. 2005 го добивме кандидатскиот статус, потоа го изгубивме чекорот од добропознатите причини по промената власта во 2006, по Букрештанскиот самит на НАТО во 2008, тоа беше сосема друга Македонија во времето на Груевски, велам од 2008 до неговото заминување. Но во таа 2005 година тогаш беше Ширак начело на Франција. Ширак беше начело на... Тие беа со најголеми резерви кон Македонија. Вечерта дојде до тоа убедување, да речем. Најголеми резерви кон Македонија воопшто и тогаш по... Кон проширувањето. Имаат ушто тогаш, сега во предпочетокот се во неформалниот разговор со другите соговорници говоревме на таа тема, уште тогаш тие говорат за реформи во Европската Унија. Така што мислам дека не вечерта предходно, неколку дена предходно, користејќи ги сите и неформални, формални контакти, користејќи ја тогаш моќта и на Шредер, кој беше германски канцелар, користејќи ја моќта на тогашниот советник во мојот кабинет Иво Вагел, кој беше исклучително близок со дели од француските европратеници, користејќи ги сите потенцијално пријатели кои ги имаше Македонија. Да не забравиме, во 2001-та Франција одигра голема улога во постигнувањето на политичко решение на војната криза во нашата држава. Леотар беше представник на француската држава. Потоа го имавме Лероа, беше специјален представник во имплементацијата во најклучниот момент кога беше разоружувањето на така наречената она. Така што да не се навраќаме на назад, Бадинтер го споменуваме со неговото експертско мислење дека
Македонија како дел од правнешна Југославија ги има сите предуслови да биде независна држава. Значи, нас не поврзуваат со французите врски кои сега не знам дали доволно ги користеме. Значи, и дали сега не, толку не, силни не, како што биле во тој период? Или изгледани? Очигледно, според моје мислење, уште минатата година на самитот на Европската унија во Софија, кога за време на бугарското председателство се наметна повторно темата за проширувањето на Европската унија со државите од Западен Балкан, тогаш во таа еуфорично создадена атмосфера од страна на Бугарија, дека повторно по Солунскиот самит, по 14-15 години повторно се враќаме ние на дневен ред, уште тогаш французите покажаа резерви, говорејќи дека предходно треба да се реформира Европската унија, постојано говорејќи дека имаат негативно искуство со последните држави кои влегува проширувањето, пред се мислејќи на Бугарија и Романија. Тоа го кажа среде Софија и очигледно гледам и постојано и последниве 2-3 дена нивните представници на подготовката на овој самит на Европската унија повторно се навраќаат на критериумите за проширувањето, нова методологија и сето тоа остава малку простор за оптимизам, но од друга страна, Македонија реално е уникатен случај. Ние, јас сум убеден дека она што го направивме, никој во иднина не ќе има такви предуслови за да се врати повторно на евроатланскиот пат. Значи, и референдумот далеко ќе беше понеуспешен, немаше да има она огромна бројка од над 600.000 граѓани кои излегува и гласа позитивно, да не беше во прашањето дали сте за решавање на проблем со Грција како предуслов за влез во ЕУ и во НАТО. Благодарам, малку поголем подолг вовет во дебатата, но со оглед на историјатот на тогашната 2005-та, од тие причини, Кацарска, што очекувате вие и од каде волку големо противење на Франција, најнаш еден отпор за кој што никој не беше доволно свесен дека може да постои на овој начин или барем не пошироката јавност. Еде, претседателот Макрон уште пред 2 години кога дојде на власт имаше говор на Сорбона во кој што ги најави своите планови за реформа на Европа и за враќање на концептот на Европска унија кој што е поблизок до Франција, во однос на по големо продлабочување на политиките во кои што работи ЕУ. Наспроти проширувањето. Му требаше некое време да всушност видиме како планира да ги материализира делот тие идеи. Меѓутоа до следната година некаде околу самитот во Софија видовме дека всушност генерално тука се позиционира повторно дебатата на тоа дали Европската унија треба да се проширува или да се продлабочуваат заедничките политики. Ова е делумно и предизвикано од фактот дека Обединетото кралство излегува, значи Велика Британија излегува од Унијата. И историски, ако погледнеме наназад, всушност ова е начин на кој што во голема мера Франција ја се ревоспоставува себе си и се ревоспоставуваат односите во Европската Унија. Тука беше спомената улогата и на Обединетото кралство во 2005-та, меѓутоа за нас излезот, например, на Велика Британија е многу значен, бидејќи се губи едно од најголемите поддржувачи на проширувањето воопшто историски во Европската Унија, кој што заедно со Германија беше оската која што во голема мера го водеше тој процес. Кога веќе го немате Обединетото кралство, франко-германската врска која што е најважна во ЕУ, е повторно се дискутира како ќе се воспостави. Е сега. Но од каде воја немазитет што се јавува сега меѓу Германија и Франција? Не знам дали би го нарекла. Постои ли некакво тирање инат или обид за наметнување на некаква лидерска улога врз грбот на помалите играчи? Председателот Макрон почна нова, всушност, воспоставува и нова политичка група во Европскиот парламент, се наметнува повторно како лидер на оно што се нарекува обновување на Европа и така натаму. И ова што го спомнавте, јас не знам дали би го искористила зборот анимозитет, меѓутоа таа група се поставува себе си наспроти Европската народна партија, во која што всушност во голема мера во моментот е представена Германија. Ова развојот оваа недела не сме да го занемариме и со случајот на комесарката која што ја предложи францускиот председател, која што беше француски предлог за внатрешниот пазар, која што беше одбиена од страна на Европскиот парламент, односно од страна на Европската народна партија. Тука анимозитетот, односно стравот и позициите на председателот Макрон се исто така формирани од
поради овој отпор кон него, кон комесарката и мислам дека овој развој ние мора да го гледаме паралелно во однос на ставот кој што тој ја го има према германскиот интерес, кој што е јасен во овој случај во однос на почеток на преговорите. Благодарам. Клековски, ваши очекувања во однос на завршетокот на овој самит и евентуално зошто оваа улога на Франција на волку еден ригиден начин се отсликува тука? Значи, напнато е како дига Варда Ракомет и се надеваме дека последните минути од надпреварот ќе донесат пресвет. Патем и 2005-та беше прилично безнадежна ситуацијата и во последните неколку часа на самитот се донесе одуката за кандидатскиот статус на Македонија. Историјата треба да ја повториме, бидејќи судирот на блокот за проширување, кој генерално го застапуваше Велика Британија и дел од источноевропските земји и блокот за продолбочување, кој генерално го представуваат Франција, Германија, Луксембург, Холандија, првите основачите на Европската Унија, е таму од секогаш, условно да кажам. Велика Британија предпочиташе Европската Унија да се проширува за да остане пазарен концепт, економски концепт, додека франко-германските предсоциодемократи тука повеќе во насока на федерација. А во сите проширувања ово испаѓаше како проблем. Јас се сеќавам после кандидатскиот после приемот на Хрватска, Ширак веројатно се уште беше председател, вети дека тука ќе застане. Значи не е прашањето лично према Македонија, е према процесот. Вети дека процесот ќе застане и дека после Хрватска за секој нов прием во Франција ќе се распишува референдум за нови членки. Како начин да се испрати порака до председо Велика Британија и другите членки во Европската Унија кои се за проширување, дека ова е последното и после Хрватска нема да има. Фактот дека после Хрватска се отворија преговорите со Црна Гора и Србија, говорат дека позицијата не е цементирана, не е 100 на 100. Оно што не ни оди во прилог, тоа што Велика Британија не е веќе на масата, бидејќи Велика Британија беше еден од главните заговорници на проширувањето. Меѓутоа, се уште мислам дека доколку во Германија, во Берлин, цврсто стоа дека приемот на Македонија има безбедносно значење за Европската Унија, не само доживување на проширувањето на Европската Унија како се уште атрактивен процес, може би во последните часови на самитот да се случи одеден пресвет. Како е да е, ние може би во овој процес премногу влегуваме како излекување на лото, како излекување на седмица на лото. Премногу некако очекувања вложуваме во еден настан кој ќе биде прилично символичен ако се случи. И дека факта и дека ако се случи да добиеме датум, тој датум нема да биде датум како што го имаше Хрватска. Да, тоа ќе биде во некаква рамка за следната година, преговарачка, која што може би повторно ќе биде на некој начин условена, значи, како што вели холандскиот министер денеска донесување на законот за независно јавно обвинителство, што повторно се наметнува како одреден проблем, но како и да ќе видиме дополнително. Завршивте да продолжиме со Латифи, па ќе се вклопиме во дебатата како и да е. Латифи, ете, на истиот начин да продолжиме. Ваши очекувања и дали можеме да ја вметнеме и новата тема, дали проблемот во еден дел се состои во тоа што се создаде овој пакет за проширување, во кој што се и Северна Македонија и Албанија, што за некои земји одново представува проблем пред се поради задоцнетите можеби реформи во Албанија? Не би рекол. Значи, проширувањето на Европската Унија имало во минатото, ние знаеме случаи кога проширувањето во пакет отишло со 10 држави наеднаш. И последните проширувања, освен Хрватска, значи исто така беа во пакет. Значи, беше пакет Романија и Бугарија, беа пакети претходно, значи, земјите горе на Балтикот и така натаму. Јас благодарам на прашањето, прифаќам да разговарам за
ставот на Франција и на францускиот председател, кој што реално не е некој изненадување, иако да, имаше други европски лидери кои што ветуваа, како што беше канцеларката Меркел, членство во, односно, почеток на преговорите за членство во Европската унија, ако помине референдумот. Исто така, ако се сеќавате, и самиот председател Макрон се обрати до нашата јавност за поддршка на референдумот. Не вети преговори во обраќањето. Не вети преговори во обраќањето негово, дека ако помине референдумот... Светла иднина. Светла иднина може да значи дека и за 2-3 години. Значи, ние статусот го добивме 2005-та. Точно, ето, рече и премиерот. Он, прочем, тогаш беше многу помлад. Ние се уште сме со истиот статус. Се уште сме кандидат за членство. Исто така, не го делам целосно мислењето дека ова отежнување за Македонија е поради лошите искуства претходно со Бугарија и Романија. Значи, не е барањето и ставот на Франција за реформи во Европската Унија поради тоа. Тоа е, секогаш беше став на Франција и всушност Франција секогаш е и поскептична. Ако сакате да се навратиме баш во историјата и пред 100 години на Версајскиот мировен договор, на барањето на американскиот председател дека секој народ има право на самоопределување, што и јас секако го поддржувам тој став, меѓутоа тогаш францускиот председател Кремансо бараше да секој народ што ќе се определи за самоопределување исто така да докаже дека има државотворен капацитет и таа држава да може да обстои. Значи, јас не сакам да звучам негативно во однос на тоа што ние го работиме тука и која ќе биде нашата, која ќе биде нашата иднина, секако, но мора реалноста да ја кажеме таква каква што е на нашата јавност. А реалноста е дека покрај овој пат кој што се отежнува за Македонија, кој што, да не заборавиме, да Франција бара да се менува методологијата за евалуација на напредокот на идните аспиранти за членство. Знаете што значи тоа? Тоа значи дека ако ние со оваа методологија, реално, гледавме некаде да се зашлениме 2028-2030, сега со новата методологија и тоа нема да ни биде загарантирано, затоа што новата методологија ќе значи дека може да има и уназадување и реотварање на некои поглавја кои што претходно биле затворени, ако во земјата се забележуваат негативни процеси. Значи, да, ни се отежнува патот, меѓутоа патот ни се отежнува затоа што пред се ние си го отежнуваме нашиот пат. Тоа што го бара Франција и останатите држави, рековте денеска и представникот на Холандија побара исто така да се донесе закон. Дека ние, ако имавме договор за јавното обвинителство, дека Франција и Макрон и Холандска и од премиер сега ќе излегува и ќе рекува: „Е, одлично, сега имате закон за јавно обвинителство, веднаш да се почнат преговорите.“ Не личи на таа ситуација која ја опишувате. Внатрешните проблеми во Македонија се огромни, тоа е факт, сите го знаеме. Не, ќе личеше на таа ситуација, ако освен промената на името, кое што дефинитивно, значи најголема жртва, се согласувам, за една држава и за една нација, и барање и критериум кое што не беше за никоја друга држава аспирант и членка, за членка, меѓутоа, исто така, да не заборавиме дека менувањето на името не е сама по себе реформа. Да не ни се случува скандалите во, како да ги наречам сега, во пакет, во една реченица, да ги спојам сите заедно во изминатиот период. Мислите, последните месеци случува, со рекет, со обвинителството? Може би и немаше да биде толку цврсто негативен ставот на Франција, кој што исто така се надевам дека, нели, до четврток, петок ќе се смени. Повелете? Ти вече малко тук. Значи, цел Западен Балкан има помалку жители од Румънија. Целиот Западен Балкан, за Македонија да не збавам. Веројатно сме ги 1,500-1,700 овие се уште што сме останати во државата. Не гледам како ние ќе бидеме проблем во 500-милионската Европска Унија да бидеме интегрирани, асимилирани и кој ќе биде трошокот на таа интеграција. Нема политичка волја. Значи, Европската Унија прими држава која не е држава, Кипар. Не е држава затоа што нема дефинирани надворешни граници. Направи огромен пресадан.
бидејќи едно од основните барања да имате дефинирани граници и решени проблеми со соседите, за нели Европската унија да не ги импортира проблемите на државите членки. Ете го пример, Кипар ги импортира проблемите за Северен Кипар. Значи имало политичка волја и се направо потекот. Сега не постои политичка волја, затоа што Франција многу долго инсистира на подлабочувањето и предпоставам дека Макрон својата политичка иднина, значи тоа е многу важно, и ја поврзува со инсистирањето дека он ќе истере на концептот на подлабочување, што неколку предходни француски председатели не го направи, може би е платија цена. Да, но изгледа малку лековерно да се верува дека политичката иднина на Макрон зависи од тоа дали за ова 1,5-2 милионска нација ќе дозволат продолжување, односно почеток на преговорите. Значи, прашање на внатрешното расположение, над 70% од гласачите и во Франција и во Германија се против проширување. Не се против проширување со Македонија, се против проширување. Тоа е внатрешен отпор на кој калкулират. Единствениот пилок за Македонија може би да од сите земји на Западен Палкан има најдобро расположение за приемот на Македонија. Значи, во однос на другите земји од Западен Балкан, расположението према Македонија уште е малку повисоко. Не е мнозинско, за ниједна земја не е мнозинско, меѓутоа е малку поповолно. Прашањето е во последните сати на договарањето што во овој клучни разговори што ќе се добие во пакетот, при што ова методологија за нова методологија за проширување, то мислам дека ќе биде под откривање на топла вода повторно. Методологијата цело време се обновува, изменува, дополнува. Да. Повелете, да, во една реченица само да го споменам, Хан во делот изјавите вели, делот овие земји направија одстапки или реформи какви што ние во нашите земји воопшто не правиме, ниту мислиме да направиме. Алудирајќи предпоставувам и на договорот со Грција и на некои други елементи, но само како вовет во тоа што сакаме да ја продолжиме тезата, зошто овие ситуации секогаш се прекршуваат некако врз Македонија или тоа ние така си мислиме и така се чувствуваме? Ете, јас би сакала да го избегнам тој момент на прекршувањето врз Македонија, бидејќи ако погледнаме историски, исто така беше претходно споменато, проширувањето било од секогаш тешко прашање во Европската унија. Ако погледнате и самото Обединето кралство, било неколку пати предмет на големи пречки од страна на токму на Франција, така да нема тешко е да најдете мазен процес на проширување. Секако, она што во моментот би сакала да неколку аспекти да коментирам кои што беа споменати, јавноста во Европската унија точно не е наклонета на проширувањето во овој момент. Меѓутоа исто така мора да бидеме свесни дека јас сум сигурна дека и во почетокот на 90-тите кога вратата се отвори за земјите кои што беа позади источната, позади завесата, мислам дека сигурно не ги дочекале дел од јавноста со отворени раце и постоела недоверба и према дел од тие земји, према дел од тоа што кои земји ќе влезат во Европската унија, меѓутоа постоело политичко лидерство кое што било многу поемансипаторско од она што во моментов го гледаме. И немало Лепен и АДФ. Не, да, немало десничарски партии кои што се закануваат на меѓу другото на дел од овие на земјите кои што денеска знаеме дека се спродиставуваат. Е сега во однос на методологијата, мислам во однос на методологијата мора да бидеме јасни дека Франција во моментот не кажува јасно што сака. Она што е ново што се споменува е реверзибилноста на процесот. Реверзибилноста на процесот е веќе инкорпорирана во српските и црногорските преговори. Поглавијата кои што тие ги отвараат остануваат отворени до крај. Таа клаузула постои и во моментот. Значи неколку пати беше прашање дали ќе биде активирана во случајот на Црна Гора, така наречена балансирачка клаузула или така натаму, така да ние во овој момент што точно се бара од методологијата немаме. Секако ќе беше многу поопортуно ова прашање да бидеше поставено порано, а не во последната недела пред самитот, бидејќи е јасно дека голем дел од земјите членки чувствува дека методологијата за проширување не е доволно ригидна, не е доволно строга, нема доволно интерес, меѓутоа исто така мора да бидеме свесни дека Франција не беше од тие земји
кои што беа детално вклучени во проценката на напредокот на земјите во проширувањето. Холандија од секогаш имала свои инструменти и прави свои проценки. Германија исто така прави свои проценки на одредниците, честопати посебно од она што го прави комисијата. За Франција е ова нешто ново. Сакате да кажете, реформите на преговарачкиот процес се измислено прашање? Не се измислено прашање. Постои консензус во ЕУ дека има потреба од истите, меѓутоа нема консензус во која насока истите треба да водат, покрај тоа што треба да построги критериумите, иако овие аспекти сите кои што беа споменати веќе ги има во црногорските и српските преговори. Значи, ако веќе се отвори ова прашање, јас се сомневам дека тоа ќе може да се разреши, искрено кажано, брзо. Бучковски, што мислите вие? Најпрво мислам дека недоволно ние посветивме како држава, како општество, внимание на сето она што стигаше како сигнал од Франција во изминатите 15-16 месеци. Премалку се две средби што ги имаше на највисоко ниво нашиот премиер на владата. Една средба во Софија со Макрон, па ова година во април заедничка средба беше во Берлин, кога мислев дека се договара на јунскиот самит, конечно датум за преговори. Се покажа дека одложувањето на барање на Германија, тогаш јас повеќе по интуиција говорев, беше токму за тоа. Мислам дека германците, конечно после подолго време, што мислам дека е нашата сила и зашто верувам дека во последните ден и пол два има некоја шанса, мислам дека Меркел, германците искрено сакаат да покажат на примерот на Македонија дека ако се прави ваква жртва како што направивме ние, може и на Балканот, кој по дефиниција историски е невралгична точка на Европа, дека може да се дојде до решение. И политичката цена што ја плати и Заев и оваа влада е евидентна. Значи, во Македонија и рейтинзите и секе беше поинаку, ако не беше преспански договор, ако не беше референдумот, ако не беше во крај случај начинот на кој се стигна до двотретинска поддршка. Значи, таа цена ретко кој би ја платил воопшто во Европа. И сега, ако ние требаше да видиме некој позитивен пример за, условно речено, последното отворено прашање, а тоа е како да се натера сега Вучич со новиот косовски премиер, веројатно Албин Курти, да влезе во вакви тешки преговори, знаејќи дека за тој ќе биде награден, беше логично дека се наместија картите Македонија и Албанија да бидат во пакет. И дека ние не наметнавме, јас гледам и опозицијата, тоа го прави непримерно, него наметна нашиот заменик председател на владата Бујар Османи партнерството со Албанија, нашето долго чекање од 2005 го изгубивме чекорот со Хрватска, Црна Гора тогаш не беше независна држава. Не престигна Црна Гора. Србија абер немаше и не знаеше Европската унија што ќе прави со промената на власта по заминувањето на Тадич и доаѓањето на националистичкиот лидер, популистот Вучич. Најдоа решение преку преговорите да го омекнат, но гледаме тамо не ефикасен е процесот. Ја затоа сакам да поентирам. Значи, французите воедно имаат право. Значи, начинот како што сега преговарат, поарно да не ги отварат преговорите. 7 години со едните, 5 години со другите, без ефект. Значи, од тој аспект, реално треба реформа. И јас мислам дека ако се направи реформата на Македонија, нема време, мислам дека нашето општество нема веќе капацитет, ќе биде деморализирано. Мале дали ќе издржи владата, ќе има ли политичка криза, тоа е во овој момент, според мене, второстепено. Македонија како држава, мислам дека ќе го изгуби еланот, ќе се врати надежта кај нас со тоа што известно дека ќе бидеме членка на НАТО за 2-3 месеци. Но Европската унија беше она што и недостасува на Македонија конечно да ги одболуваме детските болести, да се изгради една државна стратегија меѓу оваа власт, идната власт и опозицијата, да знаеме што е она што заеднички треба да направиме и да се знае, ако е ефикасен процесот, во следните 5 до 7 години, што треба ние да направиме. Па ако треба нека ги преотвараат и поглавијата, да знаеме дека имаме сериозна задача и да покажеме дека имаме капацитет. Во ваква консталација се на силите во Европа, реално може би се во право колегите. Франција гледа шанса по заминувањето на Британија, по заминувањето на Меркел, ова е последната година за мандат, да се наметне Макрон. Малку му фалеше, тој не успеа
праеше коалиција, затоа што сака тоа да биде ново европско движење, каде што очигледа не судирот повторно на старата Европа и новата Европа. Нас Вишеградската група не поддржува максимално, но друга страна има една замка, па тие прават некои посебни состаноци со Вучич во последно време. Макрон доаѓа во регионот само кај Вучич во Србија. Никој од нас не се запраша што тука се случува, па никој од медиумите како денеска што се обидуваат некој од вашите колеги да го прашат Хан кој е на заминување и кој реално е засака Македонија. На почетокот немаше и за Хан такви симпатии, но никој од вас не отиде во Белград кој беше на официјална средба со Вучич да го праша Макрон што мисли со Македонија, што мисли со овој регион. Значи ние мислевме дека е завршена работата и толку се радувавме Бундестагот што ни е нацрта траекторијата што треба да правиме, Данке, Дојчланд, заличивме на хрватите на времето кога реално со спонзорството на Германија стигна до тамо каде што се. Мислам дека сето ова ќе не деморализира, ќе направи ненадоместлива штета според мене, посебно ке младите генерации, зашто сето ова што ние го правеше актуелната власт и оние кои ги поддржувавме овие евроатлантски интеграции, свести за жртвите. Свести беа, мислам дека и делот овие кои беа најекспонирани во овие договори што ги постигнува и со грците, со бугарите, дека ја загрозува својата политичка кариера. Во крајен случај, веројатно и сите знаат дека и членството во НАТО и членството во Европската унија по дефиниција не те прави фаворит на идните парламентарни избори. Сите овие држави за кои говориме по членството во НАТО и по членството во Европската унија ги изгубија следните парламентарни избори. Така што и вие по кандидатскиот статус ги изгубивте изборите во 2006-та. Тој пример да излечеме полука, да. Идејата за мал Шенген што почна да се протнува на некоја мала врата во изминатиот период. Мислите ли дека има врска со овие констелации што сега ни се случуваат во Европа, Лјатифи? Мислам дека идејата за мал Шенген треба уште малку да се проучи, особено во ваков формат, како што се дава, со трите држави, Македонија, Србија и Албанија. Особено имајќи ги предвид кои ќе бидат целите и што се сака да се постигне со малиот Шенген. Значи, мал Шенген, колку да се покаже дека ние внатре во самиот Западен Балкан имаме процеси интегративни кои што може би не се во исчекор со Европската Унија, меѓутоа, еве, ние си правиме тука отворен пазар, така натаму. Меѓутоа, не треба да се занемари фактот и на кои се интересите на останатите држави околу Македонија, бидејќи нас сега не интересира нашиот државен интерес. И зошто сега таква идеја би се добила, мислам дека, се надевам дека грешам, меѓутоа мислам дека идејата потекнува од страна на Србија и дека... Да, иницијално идејата е таква. И дека тоа оди во паралела со едно друго, со еден друг феномен кој што историски Србија го има кон Македонија како однос, гледајќи на македонскиот народ како помал брат, обидувајќи се секогаш кога ќе се отвори некоја позитивна перспектива за нашата држава, се плашам дека може тоа да попречи. Особено имајќи ги предвид и релациите Србија-Бугарија. Не постои ли воопшто реална подлога за тоа и во македонското општество и во албанското? Значи, пазете, идејата за мал Шенген доаѓа во период кога после доаѓањето на власт на СДСМ пред 2,5-3 години и Заев, требаше да се случат и други работи, не само структурни реформи и тоа што е најпримарно судство и така натаму. Имаше инфраструктурни проекти кои што требаше да се развијат. Пругата Бугарија, Македонија, Албанија, која што не е чепната од наша страна реално. Ја мислам дека имаше тука некое ветување и кон бугарскиот премиер и кон Албанија дека ние ќе се обидеме таа линија исто така да ја отвориме за трговија и за економски развој секако. Тоа не се направи. Исто така имаше и јас се слагам со премиерот дека жртвата се направи, ја направи Заев со договорите со Грција и со Бугарија. Меѓутоа договорот со Бугарија за добро соседски односи се уште не е ефектуиран со конкретни резултати. Значи договорот да се постигна,
Меѓутоа, сега ги ја имаме работата на мешовитата комисија која што треба да вроди со плод, се уште не го прави тоа. И да резимирам, значи бидејќи веќе Бугарија е членка на Европската унија, Србија не, не можам а да не мислам дека ова е некоја задкулисна игра која што се промовира во името на слободната трговија и движењето на стоки и услуги и движењето на луѓето, а да не задира во тие други интереси, кои што повторно Македонија ќе биде како монета за подкусурување на другите држави. Ние немаме потреба да навлеземе во такви игри, бидејќи реално нас не ни носат некаква корист. Тоа што нас би ни носело корист и за кое што би сакал да разговараме, е реално за неколку минути да направиме ние некое резиме, еве со булец, на последните три години, кои се резултатите кои што ги постигна Македонија на патот на европските интеграции. Без разлика, нали, нека не се отворат никогаш преговорите и Македонија да не биде никогаш членка на Европската унија. Што е тоа што ние треба да го имаме приве? Ги имаме европските извештаи. Ајде да го мериме напредокот таму, да видиме колку реално ние сме се реформирале, за да се лютиме после на Франција дека они поради надпрешниот абсорбцијски капацитет не може да не примемо. Колко е според вас тоа на скала од 0 до 10? Па ние 10 години го обвинувавме со право, Груевски ги блокира интеграцијските процеси и Груевски си отиде. Народот гласаше за да се отворат границите, за да почнеме ние полека да се интегрираме, ама не да се отворат границите, младите да избегат во Европа, а Македонија да остане тука каде што е. И имајќи го тоа предвид, може би беше нула до 2016, бидејќи ние немавме никаква перспектива така, без промена на името, тоа се знаеше, можам да речам 5, а може ни толку. Добро. Што понатаму, доколку еве не дојдеме до, не добиеме датум за преговори? Ќе дојдем до таа точка, меѓутоа би се навратил малку на малиот Шенген. Значи, нашата крајна цел е Европа без граници. Ама некако, која ќе збориме за укинување на границите во регионот, сите сме скептични. Секако, ја, например, очекував од договор за добро соседство да за Софија не ми треба 4 часа патување, туку времето на патување се смали. Оно што го гледам после договорот, дека однесувањето на двете страни на границата не е сменето, бидејќи добар дел од оцнењето е покрај лошата инфраструктура и односот на границата. Така наречениот one stop на македонско-српската граница, место да го олесни патувањето, го отежно, и ние доаѓаме до еден парадоксална ситуација, дека ќе се задолжиме до 60% бруто домашен производ за да направиме автопатишта, кој ќе можеме да возиме 130 на час, за после да седиме 2 часа на граница. А граница има после 2 сати возење. Значи, коридор 10 станува целосно неконкурентен во однос на коридор 4. Мислам дека Руманија, Бугарија, Солуни, Истанбул. Бидејќи таму нема граници, нема застанување, нема промена на локомотиви, нема контроли, има циркулација непречена. На нашата страница веќе нема ни возови меѓу нашите земји, ќе градиме пруги, а таму кај што има пруги се укинуваат возовите, пошто никој не планира да седи со часови на граница да чека промена на персонал или локомотива. Значи, бариерите се реални. Да, треба да реформираме владење на право, и ќе дојдам, пошто тоа е првото што, ако не добиеме препорка, што би требало да направиме. Мислам дека мораме да погледнеме, вклучувајќи овој дел, кои се нашите перспективи и како да ја надминеме затвореността. Дали договорот за добро сосредство со Бугарија е за историјата или за иднината? Бидејќи ја не гледам да има мешовита комисија која ќе работи на железницата и на автопат меѓу Скопје и Софија. Што понатаму? Значи, ние, веројатно, ако не добиеме препорака за датум, ќе имаме многу дискусија кој е крив зашо паднавме од дупката и, веројатно, ќе одиме назад со години, но, мано, секој од нас ќе бара вината на другата страна, пошто нашите не може да бидат виновни.
Ја мислам дека е важно да знаеме зошто сме паднале во дупката, меѓутоа треба многу повеќе да се посветиме како да излеземе од таа ситуација. И мислам дека се две работи важни. Пред владата да поднесе оставка и да свика предвремени избори, да се донесе законот за јавно обвинителство. По кој редослед? Прво да се донесе законот за јавно обвинителство, па да се распушти собранието, бидејќи неуспехот на ова стратешка цел, ние имаме огромни промени овие три години, заради постигнување на ова стратешка цел. Ако таа стратешка цел не се исполни, мислам дека владата мора да оди на проверка на довербата, меѓутоа пред тоа да го исполни очекувањето заедно со опозицијата да се донесе закон за јавно обвинителство, а јавното обвинителство да се одважи да покренува обвинение за сите високи случаи на сите случаи на корупција на високо ниво, бидејќи се чини дека неказнивоста во државата на високо ниво продолжува. Мислите вклучително и овие предмети на СИО што се некако подзаборавени да продолжат да се процесираат? Без исклучок. Значи, не би сакал да осудам некого бидејќи има суд за тоа. Меѓутоа, ако заменик министер, даде оставка затоа што бил снимен како бара или прима мито, то не може да заврши со оставка. Добро, обвинителство поведе постапка тамо, па ќе видиме како ќе заврши. Ми се чини дека, значи не е проблем од поведување постапки, мислам дека мора да имаме и завршени постапки, некако се губи еланот во тој дел. Тие две работи мораме да ги направиме. Тоа беше, што ќе се случи ако не добиеме датум? И, значи, ние и досега со таква надеж кон датум практично не функционираше судството ниту обвинителскиот систем, барем не онака како што очекуваа граѓаните на оваа земја. Како во оваа ситуација? Знаеме што се случи после 2010 година во Македонија, кога Груевски не успеа да ја внесе Македонија во НАТО, во Букурешт, после 2008-та. И тоа беше еден пресврт кон создавање на таа авторитарна држава, поради која што подоцна бевме критикувани во сите европски извештаи и ние самите бевме свесни што се случува. Може ли ова да доведе до едно затворање на Македонија во еден тесни рамки од кој што потешко ќе се изнакуваме? Тоа е јасно, постои ако околностите 2009-та и сега не се исти, затоа сметам дека треба да има предвремен избор, за да не влеземе во еден циклус на повторување на ситуацијата после нето од Букурешт. Значи, ако има не во овој случај, мислам дека треба да одиме на избори за да избегнеме едно такво лизгање надоле. Од друга страна, Заев и неговата влада, барем за сега, не покажува капацитет за некакво националистичко затворање на земјата. Мислам, тоа не сме го виделе. Барем во делот на меѓуетничките односи во тој сегмент, напротив, имавме отварање на една партија, СДСМ, кон албанскиот корпус на граѓани и гласачи, би рекол. Од тој аспект ме прашувам, дали е возможно тоа да се случи? Значи, ако клизнете кон популизм, национализмот е една од одредниците што можете да употребите во популизмот. Значи, во популизмот може да употребите и други матрици. Милошевич не беше националист. На Милошевич тоа му се даде во моментот како одлична алатка за владење. И за многу други. Милошевич е подалечен и полесно да го коментираме. Некои други примери. Значи, прашањето е алатката за обување на државата не може да биде национализмот, може да биде други. Добро. Кацарска? Дете, јас се надевам дека ние сме научиле нешто од тој период 2011 до 2016 година, кога не го искористивме тоа време кое што го имавме за да направиме реформи, туку се затворивме внатре. Искрено,
Јас не очекувам дека тоа ќе биде и да биде најлошо сценарио во петок, не очекувам дека ќе биде директно не. Ајде прво да кажеме, што е најлошо сценарио според вас? Видете, јас мислам дека не може да биде тоа не. Персе, веројатно ќе биде, бидејќи исто така мора да признаеме дека од денеска финското председателство исклучително многу се труди. И е едно од поспособните председателства кои што денеска излезе со неколку верзии веднаш на документите за да може некој консензус да постигне и тоа ја кажа нивната министерка денеска. Мислам дека тука имаме одредена среќа што не е некоја земја која што е помалку искусна. Тие ќе се обидат да направат компромис помеѓу тоа што го бара Франција во однос на методологијата и да се даде одреден позитивен сигнал за регионот. Верујат, најлошото сценарио, веќе ако гледаме, е да се бара ревидирана методологија пред да се наврати советот на одлуката. Меѓутоа, мислам дека тоа не е веројатно. Мислам дека како и секогаш ќе се направи некоја форма на консензус помеѓу нова методологија, меѓутоа паралелно да се започнат некои процеси со нашата земја. Датум, дали како таков ќе има, е веќе друго прашање. Значи, јас веќе се поставувам... Дали се определи воопшто временска рамка, во смисла... Тоа е веќе прашањето. Значи, Франција се противи на временска рамка, меѓутоа исто така можеме да бидеме оддел од изјавите кај Франција. Може да се види и противење воопшто на проширувањето во оваа фаза пред да се ревидира методологијата. Така да тоа се два пристапа, ќе видиме кој од нив ќе преовлада. Добро, како и да биде, тоа нема да биде премногу оптимистичко сценарио и да се навратиме на прашањето што не очекува внатре после тоа. Видете, што според вас? Кристална топка никој од нас нема, можеме да кажем она што би сакале е да го видиме навраќање на реформите, бидејќи ние ЕУ не може да ни биде главното сидро, да, но, според кое се водиме. Да, но будење на евроскептицизмот, тоа ќе потекне будење на евроскептицизмот. Видете, кај дел од оние луѓе како по кој што седат... Не, не сакаат во Европа, во па што ние бараме кос... тамо, па дајте овде сами да си садиме корења. Во секој случај тоа ќе го има. Меѓутоа, исто така, ако погледнете на назад, ние сме покажале неверојатна резистентност кон одбивност према Европската унија и кон... Македонецот е најрезистентен во се. Очигледно е дека сме покажале голема истреност во поддршката. Мислам дека е дури неверојатно во голема мера после 14 години или после веќе колку од 2001 што би рекол најчесто пати што велиме дека сме веќе полнолетни во процесот на стабилизација и асоциација, имаме се уште релативно висока поддршка за проширувањето и за пристапувањето во ЕУ. Да, но ќе почне да опаѓа објективно, мислам дека тоа ќе се случи во општеството. Несомнено ќе некој тоа може да биде некој преломен момент, така да кажам. Видете, ако се очекува методологија до март, значи можеби и може да се собере некоја значи, важна енергија. Е формулацијата како ќе биде? Во секој случај, меѓутоа, формулацијата нема да ја знаеме до петок. Бидејќи во овој случај, дури и министрите, денешниот совет, јасно кажа дека оваа одлука ќе зависни лично од лидерите на ЕУ и дека очекуваат таму да видат лидерство. Меѓутоа, ќе мора да се избалансираат овие прашања кои што ги говоревме, очекувањата на Франција и очекувањата на регионот како таков. Бучковски, во однос на тоа што го начна Клековски како момент после петок, доколку еве се случи еден неуспех или релативен неуспех, кои би биле следните чекори можеби на Зоран Заев или на парламентарното мнозинство или можеби на некое ново мнозинство што ќе побара избори. Тоа веќе се шушка во окуларите политички. Ако дозволите, Чадиковски, најпрвин да го дам својот придонес во дебатата околу малиот Шенген. За разлика од другите соговорници, јас тоа го гледам како дел од берлинскиот процес. Значи, имаше три средби, последната беше во Полска, предходно беа премиерите од Западен Балкан и во Трст, беа и во Германија, беа дури и во Британија. 4 години се обидуваат со инфраструктурни проекти да ги поврзат, да бидат поблиски овие држави и за волја на вистината, ние тука, затоа што таа фамозна железница секој пат е атрактивна, добивме дури и грант, не знам до каде, не следам, знам дека почне уште владата на Груевски нешто да прави од Куманово до Клечовце, не заврши, обезбедија пари новата власт од Клечовце до Крива Паланка, но најтешкиот дел останува, имајќи во предвид дека споро сето тоа оди. Од друга страна, гледаме дека и патниот правец кај што требавме барем да се врземе со Косово, тие работи кои требаше во изминатите 3,5 години да бидат повидливи, иако има енормни градежни зафати, веројатно, јас тоа не го негирам, затоа што тоа е видливо, но овие
според нашето мислење, капитални поврзувања со надворот коридорот 10 не профункционира. И трагично е тоа што, да речеме, освен летото, каде што требаше да дојде локомотива која веројатно оди од Белград до Солун, ние и покрај договорот од преспанјаме железничко поврзување од Скопје до Грција. Не знам што направи од Битола до Лерин, изда и тамо не су видел да вози воз. Значи, тоа е она што треба да се прави, не што не се направи, ќе се прави во иднина. Што ќе се прави ако биде ваков заклучокот? Затоа што очигледно е, ако нема датум, не може да биде понижена Македонија, па и Албанија. Значи, и во Албанија, во делот на судските реформи, иако тамо, за разлика од нашата функционална парламентарна демократија, знаеме што се случува. Бојкот на избори, судир меѓу власти и опозицијата, судир помеѓу премиерот и председателот, таа, реално, гледајќи од наш аспект, како изгледа наша демократија, изгледа дека сме на многу повисоко ниво и од Албанија, па дури и од Црна Гора и од Србија. Значи, на Балканот воопшто, власта и опозицијата имаат поинакви сваќања за парламентарната демократија. Имајќи го тоа во предвид, јас се плашам дека во нашата јавност ние не сме подготвени за да ја чекаме сега Европската унија за нова методологија. И ќе има политичка криза. Дали политичката криза ќе вроди со тоа да се оди веднаш на предвремен избор една варијанта што збори Клековски? Јас не исклучувам. Гледам и нашиот премиер за некои странски медиуми, иако денеска демантира дека тоа опција, што мислам дека не е најдобра стратегија. Да ги плашиш нашите пријатели странци дека ако не ни дадете датум, ќе има предвремен избор, мислам дека тие се грижат колку за ланскиот снег за тоа. Како што се виде дека и тактиката, ако не поддржите, ќе дојат националистичките сили, тоа не поминува. Значи, мора да се биде по-креативен. Која е? Тој модел ни е, новија дебат, и може само да го профилираме јавното мислење, да подигнуваме свеста за значењето на овој процес, кој е стратешки процес за нашата држава, каде што власти и опозиција да мора да ги издружат силите. Ако ги издружат силите, имаме во заклучоците нешто што треба да го одработиме, а не завршена работа. Тоа е Законот за јавно обвинителство, кој реално требаше да го сработиме. Начинот на кој, уставно речено, под наводници ги спасивме предметите од специјалното јавно обвинителство, според мене не е најсрекниот начин за држава која претендира да промовира принцип на владење на правото. Значи, требаше многу порано, кога ги правевме реформите, прво да го донесеме законот, а во втор план да биде судбината на СЈО. Ние сакајки, условно речено, СЈО да го спасиме, не видовме што зад кулисите тамо се случува и што на крајот СЈО донесе како негативни поени на државата. Иако тамо начинот на кој се промовираше систем на работање, го тргам настрана случајот рекет и други за кои може би ќе испаднат на виделина ако се формира таа фамозна анкетна комисија, која мислам дека требаше да се формира, затоа што транспарентноста треба да биде адут на Македонија во било кои идни наши избиднување каде што треба да покажеме капацитет. Значи, ако тоа треба да го завршиме, треба да видиме што е она што треба да го демократизира нашето општество. Треба ли да го минуваме изборниот модел или не го минуваме? Го тргаме пописот, веројатно го тргаме. Значи, ако нема на агендата други отворени прашања, за мене единствено нешто што треба да го договорат, дали да го чекаме самитот на НАТО, што ми е логично, после тоа да имаме техничка влада и тешко остварливо во октомври, да издржи... Октомври или јуни, најрано? Па, објективно на пролет Македонија е зрела за предвремени избори, затоа што и да станеме членка на НАТО, ќе станеме, ни треба нова сила, нов капацитет, ново видување, затоа што ова приказна со Европската унија ќе биде новиот голем предизвик за Македонија. Ако немаме датум за преговори, каде што ние се сложуваме... А кога ќе речете криза, што подразбирате под политичка криза? Власта се уште има мнозинство. Да, има мнозинство. Да, но, зашто не би продолжила? Не можам да разбирам. Како ги гледам јас работите и зошто дојде до промена на власта? Значи, во моментот кога завршија последните избори, соодносот беше 51-49. Заев успеа со 49 пратеника да направи влада.
тргнувајќи од принципот дека ги отвара евроатланските перспективи. Дури стигна до овие 49 пратеници според мене, затоа што ги привлече гласовите на нашите сограѓани албанци, кои сватија дека гласајки за Ахмети, не може да ја оствара целта, бидејќи очигледно начинот да дојде до промена на власта е да албанците помогнат на опозицијата со своите гласови, и тоа се случи. Сега во ситуација кога не би имале датум, не знам, јас имам дел од мои пријатели со кои разговарам, мислам дека тие ќе бидат исто така резервирани, дали е ова начинот на кој Македонија ќе оди напред. Дали е опцијата голема коалиција со Сдружени сили нешто да правиме, но за тоа исто ќе треба да има избори по резултатите да пружат таква можност. Но во секој случај... Еве, зошто Клековски се сваќа ова волку трагична повторно датумот? Атлантските перспективи се отворени. Значи, прво, не се отворени европските перспективи. Ако ги поделиме така работите. Во околности... Бидејќи НАТО е известна ситуација. Значи, во околности, кога поинаку би ги менаджирале очекувањата, ова не е трагедија. Затоа што ова во крајен случај не зависи од нас. Но бидејќи ние ги подигравме очекувањата, верувајќи на нашите пријатели со кои најчесто се гледа. Се гледаме, рековте, денеска вешто тоа го направи финската министерка за надворешни работи, мислам дека уште повешто искусниот Туск, значи сега во четврток ќе председава Туск, значи не председава финскиот премиер или председател, туку Туск, тоа ќе биде последна седница која председава, мислам дека ќе даде се од себе заклучокот за Македонија и Албанија да не направи во овие две држави таква атмосфера со која дефинитивно на подолг рок мислам дека прогресивните сили кои се залагаат овој дел од Европа да покаже дека заслужува да биде заедно со другите кои се веќе членки од Европската унија, дека ќе ги врати реформските процеси во двете држави. Благодарам. Зошто избори? Затоа што ова е клучниот цел на ова влада. Евроатлантските интеграции, при што мислам дека повеќе од јасно дека главната цел на граѓаните не е НАТО, туку Европската унија. Второ, затоа што така се формира очекувањето. За разлика од нашата влада, минатата недела албанскиот премиер Еди Рама имаше интервју за некој од водечките вестници, он веќе најави дека Албанија нема да добие датум и дека верува дека на кратки рокови нема да има резултати, меѓутоа верува во светлата иднина на Албанија. И албанскиот премиер веќе ја подготви јавноста во Албанија за можен негативен исход. Кај нас се уште не се остава никаков простор дека може да тргне нешто непланирано и како ќе се справиме со тоа, бидејќи мислам дека и тоа важен дел од процесот на управување со очекувањата. Ако вие толку верувате дека тоа ќе се случи, а не се случи, тоа ж мислам дека треба да се провери легитимитетот на избори. Јатифи? Во случај кога имаме проблем со владење на правото, во случај кога од извештаите што ги читавме во минатото за Македонија стоеше дека ако ништо во судството не чини, единствено, како светла точка се потенцираше, ке се сеќавате, беше СИО, а СИО сега не постои. Во случај кога покрај промената на името, реално ние малку гледаме реформи, и ако тоа резултира со недобивање датум за отварање на преговорите, ако направите на улица денеска една анкета, кој е расположението на нашиот народ, младите сака да избегат од Македонија, а старите посакуваат нивните млади да избегат од Македонија, бидејќи самите они не можат. Тоа е трагедија, меѓутоа може би нема толку да ја доживуваме, бидејќи ние се навикнавме со трагедијата. Тоа ќе биде единственото олеснување. Што ќе предстои во следниот период, ако навистина ние не го отпочнеме процесот? Веројатно, вие кажавте и јас се согласувам дека имаше опуштање, релаксирање меѓу етничките односи
и генерално во владата има еден прозападен, отворен, како да го наречам, дух кон отварање кон Европа и кон демократските вредности. Меѓутоа, реално, покрај, декларативно, треба и да се сработи на терен. Ние на ова второто подкликнуваме. И ако продолжи ваквата ситуација, ние дефинитивно ќе покажеме дека имаме слаб институционален и државнотворен капацитет, заради што, како последица, ќе се омасовизира тоа што веќе масовно го гледаме, а тоа е напуштањето на државата. Значи, со неподобрување на животниот стандард, бидејќи ние реално, не би било трагедија ако не се зачлениме, ако не го започнеме процесот на преговори, меѓутоа имаме благосостојба. Животниот стандард е добар. Имаме владење на право. Тоа отприлика би звучало како Швајцарија. Тие не се членка на Европската унија, меѓутоа се што треба да има една држава нормална, они го имаат. Ние многу малку тоа имаме. И уште еднаш ќе повторам, значи не е трагедија само да не ги започнеме преговорите. Меѓутоа дефинитивно народот бара на дело резултати. Земете ги сите индикатори. Значи, почнувајќи од тоа што е невралгична точка, владењето на правото, па се до, ако сакате, здравство и образование. Темпото ни е преслабо, за да ние си допуштиме во ред, ако не е годинава, до година ќе биде, во меѓувреме ќе влеземе во НАТО. Нашите граѓани НАТО го доживуваат како абстрактен концепт. Тоа дефинитивно мора да се случи и на Македонија и текако и треба НАТО. Поради многу причини. Меѓутоа, на крајот на денот, не е замена луѓето, за ова друго. Дефинитивно не е ниту замена. Добре. Не е ниту замена за патриотизмот кој што луѓето го имаат и го имаат тоа чувство и ја сакаат државата и сакаат тука да живеат и нивните идни поколенија, за да чекаме толку слабо и споро темпо. Затоа, може би ова звучи малку по-песимистички отколку што би требало да звучи за една ваква емисија. Меѓутоа, реално, јас ги полагам последните надежи на следните два дена и дека ќе се случи некој пресврт. Инаку, да, би требало да има и предвремени избори, затоа што тоа е само логично, после сето тоа и ставањето се на една карта од оваа влада, ако таа карта не успе, дефинитивно, значи треба да се истестира легитимитетот. Ви благодарам, малку одиме на пауза за реклами и се враќаме веднаш во студиото. Повторно во студиото на 24 отворено со Лјатифи, Клековски, Кацарска и Бучковски разговараме за тоа што може да не очекува до петок и што може да не очекува после петок, доколку немаме ефективно добро сценарио за она што се вели европерспектива на Македонија. Тука ќе ги повикам моите пријатели, колегите од правниот факултет да се вклучат во дебатата. Повелете? Здраво, моето име е Леонида Поповска. Моето прашање се однесува кон сите, бидејќи претходно се спомена договорот за добрососедство и пријателство со Бугарија. Кој е вашето мислење за тој договор и зашто сега се појави проблематизирањето на историјата токму пред добивањето на датум за преговори со Европската унија? Добро. Може по редослед да почнеме Бучковски. Мислам дека тоа што ни го природи како непријатно изненадување бугарскиот парламент со декларацијата, само не соочува со реалноста што ќе не чека и да го добиеме датумот за преговори. Тешко македонската држава, граѓаните на Република Македонија, пред се македонците, го примивме начинот на кој беше преспанскиот договор имплементиран. И мислевме дека со тоа го загарантиравме нашиот идентитет, тоа беше слоганот, обезбедивме дека го имаме јазикот, дека имаме припадноста на македонскиот народ,
за да го добиеме овој ладен туш сега од Бугарија, што навестува дека не чека уште една рунда на тешки преговори, што не може да го решат само историчарите. Ние ако сме се договориле дека имаме заедничка историја, ќе мора да поминеме низ еден болен период, каде што ќе треба ние да се соочиме со реалноста во таа заедничка историја, што е само наше, а што е заедничко. Затоа што јасно е дека ако имаме заедничка историја, не може па се да биде бугарската историја да биде нашата заедничка историја. Како и да е, мислам дека тука една од точките беше, и ова е еден тест за нашето општество, да престане говорот на омразата. Мислам дека оваа декларација нашето општество ја дочека неподготвено, повторно доминира говорот на омразата и тоа ја отежнува атмосферата да градиш добрососедство и пријателство. Асиметричен и тој договор, да не заборавиме, кога се праве анализи неколку пати со Клековски за преспански договор кога сме учествувале, говоревме и тогаш, подготвувајќи македонската јавност, договорот ќе биде таков што нема да биде вин-вин ситуација. Ние ќе имаме бенефит и тоа беше членството во НАТО, што го имаме обезбедено. Мислевме и датумот за преговори членството во Европска унија, што се е спорно. Дополнително, кога гледаме што очекуваат од нас нашите соседи, бугарите, во делот на заедничката историја, мислам дека ќе имаме еден сериозен тест, каде што ќе треба да покажеме поинакви вредности од овие што јас ги гледам овие денови, дури од видни интелектуалци кои не очекував дека на тој начин ќе реагира. Треба да реагираме со аргументи. Денеска видов само едно писмо кое може да помогне и на политичарите во поглед на македонскиот јазик. Се друго мислам дека е погрешно. Значи, варијантата кога нашиот премиер говори пред бугарските медиуми дека тој уште како градоначалник на Струмица, неден од спомениците кај што пишувало фашистичкиот окупатор самиот со брусилица или нарадил некој тоа да го тргне, остава простор да се отвори дилемата што ја отвараат. Сега, пред да дојам овде, го погледнав писмото што ги има напишано Атанас Ковачев, еден од највлијателните бугарски европратеници, веројатно еден од највлијателните и во ГЕРБ, подпредседателе на ИПП, на Европската народна партија. Неговото писание треба внимателно да се спрочита, но и реакцијата да биде соодветна. Тој вели, да, ќе гласам да, но ја од негов агол или од агол на предоминантното мислење во Бугарија ја пренесува што е според нив дефиницијата што е заедничка историја. И ние тука зашто реално... Зашто баш сега се отвори, тоа беше прашањето на колешката, зашто баш сега се отвори во моментите една недела пред отворањето на сите овие теми со ЕУ? Чадиковски, ја мислам дека, и кога се договаравме за емисијата, мислам дека и средствата за јавно информирање, преку глава им е да викнете со представници на СДСМ и ВМРО-ДПМН во периодот кој предстои да се обвинуваат кој е виновен за оваа состојба во која се најдовме. Треба повеќе вакви афирмативни емисии, каде што ќе повикат и други кои ги следат приближувањата на други држави кон Европската унија, па да видите, да речеме, што се требаше напреј Хрватска, кога го постави проблемот Словенија со Пиранскиот залив. Или што се требаше направат словенците, кога италијаните, условно речено по победата на нашата антифашистичка револуција и преземањето на Истра, требаше како компензација враќање на имотите надоместна штета да направат за поранешните жители на тој дел од тогашна Југославија, а биле предходно дел од Италија. Така што сите поминали процесот на проширување е тежок процес. Влада некако личи на упад во договорот за добрососедство. Тама јас, што почнуваат да се надминуваат разликите реално, или проблемите што постојат меѓу двата народи, сега одеднаш тоа е фрлање на Шкорчево кибрич. Јас реално вака не го сваќам добрососедството со вакви декларации. Но од друга страна, ме научи искуството и во животот и во оние 15 години во политиката дека не се реагира на прва. Треба да се издржи некој низок удар, треба да се гради стратегија. Тука и власти и опозицијата ќе имаат задача во иднина да изградат стратегија како ние аргументирано да се подготвиме за тој тежок дел
од преговорите. Дај Боже да почнат, но таа ќе биде за нас, македонците, исто така една тешка епизода според мојата проценка. Јас се навратила на дело зошто сега. Во пресредна одлуката за преговори во една или друга форма се очекува тоа што се нарекува преговарачка рамка за земјата. Преговарачката рамка ги утврдува условите под кои земјата ќе преговара. Ако погледнеме во Србија, во едно од поглавијата, односно последното, останати прашање 35, тука е прашањето на нормализација на односите со Косово. Мислам дека меѓу една од клучните причини зошто сега е бидејќи бугарската влада ќе се обиде што е можно повеќе елементи од оваа нивна рамковна декларација да ја внесе потенцијално во преговарачката рамка. Колку ќе успее друго прашање, бидејќи и Романија се обиде на Србија исти услови да постави при креирањето на преговарачката рамка во однос на учебниците, во однос на малцинствата, меѓутоа не успеа. Рамката се носи со консензус, така да повторно некои елементи може да очекуваме да видиме. Втората точка е затоа што во Бугарија во моментот има локални избори, има кампања за локални избори. И ако ги погледнете дел од плакатите кои што моите колеги што беа викендот на концерт у Софија ги донесоа, ќе сфатите зошто дел од тие овие и десно центар, партии десно од центарот одат многу повеќе на десно, како што беше споменато претходно и од Сашо, бидејќи се обидуваат да ја земат агендата на крајно десничарските партии, што во голема мера е и случај со двоумењето на председателот Макрон. Со оваа ситуација, во основа, легуваме во дека и договор за добро соседство со Бугарија и преспански договор ќе бидат киднапирани од најекстремните сили во Грција и во Бугарија. Значи, оно што треба да станеме свесни, дека со нас нема да работат нашите пријатели, туку ќе работат Каракачанов и некоја грчка варианта на Каракачанов. Сега после Златна зора, не знам како ќе се вика новите фашисти во Грција. Они ќе присвојат таа агенда и ние ќе треба да бидеме спремни дека нема да се справуваме со мейнстрим, со главните текови во Бугарија и Грција, туку со маргиналните неонацистички групации кои ќе киднапират агендата. И тука треба да бидеме спремни. Тоа е најценото сценарио за нас. Не смееме да подцениме силата на неонацизмот и во Бугарија, и во Грција. И ќе мораме да ние сега ги антиципираме овие работи, да видиме како ќе се справиме не со нашите пријатели. Меѓутоа, ово киднапирање во најлошата можна ситуација, значи таму нема преговарачка рамка како од Скопје до Софија да се стаса за 2 часа. Пошто да, зборувавме тоа. Ово е акт целосно надвор духот на добро соседство. И всушност како да е наменет да се повторно обноват зидовите меѓу Македонија и Бугарија. Ова како удба да го испланирала. Благодарам. Кратко ли ќе коментирате ли да одиме на другите прашања? Многу кратко. Јас се сложувам дека ова можеби не е акт, ова не е акт, не можеби, ова не е акт на добрососедски односи. Мислам дека дефинитивно треба да се остави науката да ги реши отворените прашања помеѓу Македонија и Бугарија. Една работа која што сум се трудел секојаш да ја разберам, меѓутоа не сум ја разбирал. Веројатно има и последици од поранешниот систем и од заедничката држава. Како во Македонија да постои една бугарофобија? Не постои, например, србофобија, меѓутоа постои бугарофобија. Ако гледаме историски, ако гледаме во и јазично, ако сакате, и културолошки, историски, пред се, значи, македонскиот народ е братски народ со бугарскиот народ. Во големото дрво на јазиците, најблизок јазик на македонскиот јазик е бугарскиот јазик. И мислам дека треба од овие основи да се почне за да се изгради позицијата и да се најде решение со ладна глава со бугарската страна, бидејќи македонскиот народ, како и може би сите народи... Историјата, ние го расправаме потегот кој што како не, да подегот, направи клин во еден... Така е, потегот е лош. Процес што добро започна. Они сакаат да се придаваат на значење дека самиот договор не треба да значи дека работата е завршена.
не е дипломатски, не е добрососедски и се надевам дека на тоа ќе остане. Денеска и утре, колку што знам, комисијата се среќава во Охрид, да видиме некаков напредок, во минатото го немаше баш. Добро, благодарам. Повелете прашање. И тука некаде ќе завршуваме после ова. Моето име е Филип Стековски, имам прашање до професорот Бучковски. Европската унија од нас бараше да спроведеме реформи за да станеме незина членка. Но единствени реформи што ги гледаме се во уставот и во историјата. Дали сметате дека Европската унија би донела политичка одлука да станеме ние земја членка само за да го спречи руското влијание во регионот? Значи, Филип, кога во 2005-та исто така имавме задача да направиме реформи да го вратиме владењето на правото, ти тогаш не паметиш си бил, затоа ме подсетија колегите, времето си минува, Македонија тапка во место. Пред 14 години не фалеа дека сме направили многу успешни реформи во правосудството, бидејќи успеавме да го формираме судскиот совет, да тргнеме парламентот да не ги бира судиите, да направиме независен судски буџет и да тој начин да го загарантираме неприкосновеното право на третата власт, тоа е судската власт. И тоа беше... Затоа, веројатно, французите имаат право. Мислевме дека завршивме работата. Испадна дека е полошот системот од 2005 до денес на изборот на судиите, отколку кога ги се бираше во парламентот, беше принципот многу потранспарентен, иако има некои негативни примери кои говорат во еден ден биле избрани толку и толку суди во моментот кога ВМРО-ДПМНЕ го бойкотираше парламентот. Но беше обезбеден бат транспарентен процес. Така што мислам дека... ние имаме капацитет да направиме реформи, но и Европската унија на крајот да ги направиме најуспешните реформи без политичка воја, без политичка одлука, нема тоа да го верифицира. Во овој момент јас мислам дека реално ние направивме чудо и мајки во превид во каква состојба беше преземена власта. Абер немавме од евро интеграција. Вложи многу владата, направи многу грешки. Не зборевме за дел од грешките. Но за сето она што го направи, заслужи да има политичка одлука да почнеме преговори. Тоа не значи дека ќе станеме членка на Европската унија. Мислам дека тоа во еден момент го препозна опозицијата. И за опозицијата уште поважно да почнеме преговори, затоа што на тој начин посилно влијание од опозицијата во парламентот ќе биде... она што ќе го имаме како рамка, она што ќе го имаме како отварање, затварање на поглавја, ќе наметнеме едно поинакво темпо што мислам дека во овој момент не го гледаме. Ние затоа, само ако имаме таков нашиот менталитет, ако знаеме дека сме врзани со времето, ја затоа и спомнав на паузата, да ни рече дека треба да донесеме закон за јавно обвинителство, ќе донесеме ние. Но друг е ефектот, тука исто се во право французите. Лесно вели овие држави кои стануваат членка на Европската унија го прават она што ќе го побараме, но има проблем со имплементацијата. Тука сме ние реално меѓу водечките шампионите, сме во хармонизација на законодавството, но никако да го промениме менталитетот. Посебно ова кога говориме за судството, ја затоа бев еден од поборниците и тоа е едно големо неисполнато ветување на претходната власт. Не може да има правда, не може да има мир, ако во правосудството не направиш генерален реизбор. Не излеговме со аргументи пред оние кои го правеа извештајот и мислам дека тоа е еден од најголемите фалинки на сето ова што го имаме како реформа во изминатите 2,5-3 години. Благодарам. Тука да ги погледнеме поентите на вечерашната емисија. Ако не добиме препорака за датум, ќе имаме многу дискусија кој е крив зашо паднавме у дупката и веројатно ќе одиме назад со години, но мано секој од нас ќе бара вината на другата страна, пошто нашите не може да бидат виновни. Ја мислам дека е важно да знаеме зошто сме паднале во дупката, меѓутоа треба многу повеќе да се посветиме како да излезиме од таа ситуација. Се надевам дека ние сме научиле нешто од тој период 2011 до 2016 година, кога не ги го искористивме тоа време кое што го имавме за да направиме реформи, туку се затворивме внатре. Искрено, јас не очекувам дека тоа ќе биде и да биде најлошо сценарио во петок, не очекувам дека ќе биде директно не. Ако ние со оваа методологија реално гледавме некаде да се зашлениме 2028-2030,
Сега со новата методологија и тоа нема да ни биде загарантирано, затоа што новата методологија ќе значи дека може да има и уназадување и реотварање на некои поглавја кои што претходно биле затворени, ако во земјата се забележуваат негативни процеси. Дека нашето општество нема веќе капацитет, ќе биде деморализирано. Мале дали ќе издржи владата, ќе има ли политичка криза, тоа е во овој момент според мене второстепено. Македонија како држава мислам дека ќе го изгуби еланот, ќе се врати надежта кај нас со тоа што известно дека ќе бидеме членка на НАТО за 2-3 месеци, но Европската унија беше она што и недостасува на Македонија конечно да ги одболуваме детските болести. А, тука е крајот на нашата емисија. Директно, не или индиректно, да, петок е близко, како и да е, ќе имаме можност во наредната недела секако да коментираме повеќе во однос на тоа што ќе се случи во Брисел на премиерскиот или самитот на шефови на држави. Почитувани дискутанти, ви благодарам што бевте гости во вечерашната емисија на Отворено. Секако благодарности за студентите од Правниот факултет.